Почитувани граѓани, денес е денот на НАТО. Со децении сонувавме за моментот кога овој ден ќе го одбележиме како полноправна членка на НАТО. Денес може да си честитаме заедно што ја остваривме нашата стратешка цел и ги исполнивме заложбите на сите изминати генерации. Благодарение на одлучната определба на вас, граѓаните, на заложбата на оваа влада, на решените спорови со соседите и тешките реформи кои ги спроведовме, денес сме дел од најсилниот политички и воен сојуз во историјата на човештвото. Со нас НАТО брои 30 држави. Сојузници сме со најмоќните во светот. Стоиме рамо до рамо, посветени на заедничкиот систем на колективна безбедност. Веќе ги гледаме придобивките од нашето членство во НАТО. Побезбедни сме, постабилни и НАТО ни помага во борбата со коронавирусот. А кога ќе се вратат работите во нормала, ќе дојдат и поголемите економски придобивки. Бидете безбедни, затоа што државата е безбедна. Ние сме НАТО. Нека ни е среќен и вековит Денот на НАТО. Секоја година на овој ден го подигавме знамето на НАТО како знак на нашите желби. Денес, тоа е знак на нашиот успех. Нашето знаме се вее со знамињата на 29 други земји членки, кои обединуваат над една милијарда луѓе. Се вее рамноправно како член на најмоќната алијанса. Успеавме. По 30 години говори, ветувања и надежи. На овој пат не бевме сами. Одевме заедно со огромно мнозинство на наши граѓани, кои не се откажаа и не потклекнаа. Одевме заедно со нашите стратешки сојузници, Соединетите Американски Држави, Турција, Велика Британија, Германија, Италија, Норвешка, но и со сите наши соседи. Така е и денес. Обединети сме во битката против коронавирусот. Веќе го активиравме НАТО инструментот и ќе ја добиеме помошта која ни е потребна. Честит да ни е Денот на НАТО. Заедно сме посилни. Заедно ќе успееме. Денеска го одбележуваме 71-виот роденден на Алијансата. Но Денот на НАТО од 27 март годинава е и наш ден. Славиме заедно. Во услови кога не сите прашања на Балканот се затворени, за нашата државност и за нашите граници веќе нема ниту еден прашалник. Македонски народе, драги сограѓани Албанци, Турци, Срби, Власи, Роми, Бошњаци и сите други, да ни е честита нашата заедничка куќа, што сега е далеку побезбедна. Ослободени од ова гајле, до нас е да си ја уредиме и да си ја направиме успешна за сите да се гордееме. Честит да е денот кога се формираше нашата алијанса. Ќе не биде.